таму е формирана работна група. Јас како министер за култура и туризам, кога стапувам на позицијата, барам отчетност од тоа што се работело во претходните 2-3 години. Јас побарав отчетност во претходните 2,5 години додека била таа министер, бидејќи превземам функција. Нели сакам да знам каква е состојбата. Тоа што е излезено, понатаму ќе се оди по другите установи кои што ќе треба да си превземат соодветни мерки. Полека ќе излегуваат, но има премногу злоупотреби. Не само во делот од трошењето на народните пари, на картишката и на службената картица, но има големи злоупотреби, незаконски работења и во делот на капиталните инвестиции.